الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Благодарноста му припаѓа единствено само на Господарот Аллах субханеху ва теала. Сведочам дека Аллах џелле шану е еден и единствен, тој е оној кого треба да го веруваме и обожаваме во нашиот дуњалучки живот. Сведочам дека Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем е последниот Аллахов пратеник и печат на сите Аллахови пратеници, кого Аллах џелле шану го испрате до целото човечанство, луѓето да ги извади од криви верувања и да ги упати на овој нур, а тој нур е оваа наша совршена вера, дин Ислам. Селам и салават испраќам на Аллаховиот пратеник Мухаммед алејхи селам, на неговата чесна и чиста фамилија, неговите вредни другари и на сите муслимани кои го следеле, го следаат и ќе го следаат неговиот пат се до кијаметскиот ден. На почеток, почитувани верници, ве поздравувам со исламски џеннетски поздрав: Есселаму алејкум ва рахметуллахи ва берекату. Го молам Аллах џелле шану да ни ги приме сите наши добри дела, сите ибадети што ги правевме во овој мубарек месец Рамазан. Почитувани верници, во ова кратко предавање со дозвола од Аллах субханеху ва теала ќе зборуваме за една случка која се има случено во времето на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем. А таа случка е случката на Бедар или битката на Бедар. Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем, кога се преселел од Мека во Медина, Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем во втората година од неговото преселување од Мека во Медина, во втората година во месец Рамазан, 17-ти ден, е направил првата битка со немуслиманите. Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем немал нијет и немал намера да ја прави таа битка со немуслиманите. Само сакал да го пречека тој караван кој поминувал, што поминувал тој караван кој го водел Ебу Суфјан. Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем ја направил оваа битка во местото Бедар, кое е оддалечено од Медина 160 километри. Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем бил со неговите асхаби, со неговите другари, кој немал цел да прави битка со нив, само сакал да го пречека тој караван, бидејќи тие претходно го протерале од Мека, и Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем и со неговите асхаби, кога се преселил од Мека во Медина, оставил богатство и оставил имот во Мека. Тој караван кој поминувал, кој бил многу богат, кога слушнал Ебу Суфјан дека Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем сакал да го пречека овој караван, тогаш тој испрател и ги мобилизирал сите тие кои биле во Мека, дека Мухаммед сака да ги пречека и дека Мухаммед сака да им наштети на нив. Тогаш тие дошле во тоа место, во Бедар. Аллаховиот пратеник Мухаммед алејхи селам бил со 313, 314 или 317 негови другари. Имал само 70 камили и имал два коња, додека мушриците и неверниците биле многу побројни и имале многу поголемо наоружување. Тогаш Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алејхи ва селлем издвојувал победа во ова место, во Бедар и во битката на Бедар, што ни укажува на нас муслиманите, кои нема да зборувам поопшто и поопширно што баш се има случено, само сакам информативно нешто да кажеме дека во овој мубарек месец Рамазан се има случено таа прва битка, битката на Бедар, кој е направил Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем со немуслиманите. Важно е да знаеме дека муслиманите биле малку, додека немуслиманите биле многу повеќе, али Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем бил победник над немуслиманите. Од муслиманите паднале како шехиди само 14 асхаби, само 14 другари од Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем, додека од страна на немуслиманите биле убиени 70 луѓе. Тогаш Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем во оваа битка постанал уште појак, уште поцврст во оваа совршена вера, дин ислам. Важно е за нас муслиманите да извлечеме поуки од оваа битка, битката на Бедар или сите тие битки што ги направил Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем. Правиот верник, муслиманот, извлекува поуки во неговиот живот. Извлекуваме ние поуки од случките што ги направил Аллаховиот пејгамбер алейхи селам, тие битки во неговиот живот. Прва корист, прв дерс што можеме да извлечеме од битката на Бедар е тоа што муслиманите победеле против немуслиманите. Со тоа ни укажува дека ако ние имаме цврст иман, цврсто верување во Аллах џелешану и правиме добри дела, тоа ќе биди себеп да Аллах субханеху ва таала секогаш нас не потпомогнет, така како што го потпомогнал и Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем. Затоа Аллах џелешану ни вика во сура Гафир, 51-ви ает: „Инна ленансуру русулуна валлезина амену фил хајати дунја ва јеуме јекумул ешхад.“ И ние навистина ќе ги потпомогнеме пејгамберите, ќе ги потпомогнеме во нивниот дуњалучки живот. И ние кои што сме муслимани, секогаш Аллах џелешану ќе не потпомогнет, ако ние имаме цврсто верување во Аллах џелешану и имаме добри дела, правиме добри дела и правиме уште повеќе ибадет на единствениот Господар Аллах џелешану. „Ва јеуме јекумул ешхад“, и Аллах џелешану ќе ги потпомогнет и на тој ден кога ќе биди сведочењето и кога ќе бидат тие сведоци. Затоа, почитувани верници, можеме да извлечеме поука од битката на Бедар, дека Аллах џелешану ги потпомогнал муслиманите бидејќи имале иман и правеле добри дела и биле послушни на Господарот Аллах субханеху ва таала. Друг дерс што извлекуваме од оваа случка, битката на Бедар, извлекуваме колку е вредно и важно еден муслиман и сите муслимани верници да упатуваат дова на единствениот Господар, да Аллах џелешану нив ги потпомогнет. Затоа и Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем ноќта на Бедар цела вечер упатувал дова и го молел Аллах џелешану да Аллах џелешану го потпомогнет против немуслиманите, против неверниците кои сакале да му наштетаа на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем. Затоа Аллах џелешану во сура Ел-Енфал, 9-ти ает ни вика: „Из тестегисуне раббекум“, ако вие барате помош од вашиот Господар, „фестеџабе лекум“, тој е оној кој што вас ќе ви се одзвие, тој е оној кој што вас ќе ви ги прими вашите дови. Потоа Аллах субханеху ва таала кажува: „Енни мумиддукум би елфин минел мелаикети мурдифин.“ Навистина Аллах субханеху ва таала ве потпомогна вас со 1000 мелеци, тие се Аллахови војски, кои што доаѓа едни зад други, доаѓа едни по други. Ова е доказ дека ако сакаме Аллах џелешану да не потпомогне нас, мораме да упатуваме дова на Аллах субханеху ва таала, бидејќи тоа било пракса и на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем. Тој знаел дека Аллах џелешану ќе го потпомогне и упатувал дова до единствениот Господар Аллах субханеху ва таала. Друг дерс што излекуваме од случката и битката на Бедар е тоа што ние како муслимани мораме да имаме тевекул, наслонетост на единствениот Господар Аллах субханеху ва таала. Дознаваме и гледаме и учеме дека муслиманите биле малку, биле само 314, додека немуслиманите биле 1000 луѓе, биле многу повеќе, али муслиманите имале прав тевекул, право наслонување на единствениот Господар Аллах џелле шану. И тоа било себеп што Аллах субханеху ва теала исто така нив ги потпомогнал. Затоа Аллах џелле шану ни вика во еден курански ајет во сура Али Имран, 123-ти ајет: "Ва лакад насаракумуллаху би Бедр." Навистина Аллах е тој кој што вас ве потпомогна во Бедар. "Ва ентум езилле", а вие бевте малку. "Феттекуллахе леаллекум тешкурун." И вие плашете се од Аллах и потоа бидете захвални и благодарни на единствениот Господар Аллах џелле шану. Затоа, почитувани верници, излекуваме поука колку е вредно ние да се наслонеме на Аллах џелле шану, така како што и Аллаховиот пратеник алейхи селам се наслонувал на Аллах џелле шану и неговите другари се наслонувале на единствениот Господар Аллах џелле шану. И пред Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем, тие Аллахови пратеници, Муса алейхи селам, кога дошол пред морето, а зад него бил Фираунот со неговата војска, тој имал тевекул, имал наслонетост на Аллах џелле шану и знаел дека Аллах џелле шану него ќе го потпомогнет. Затоа излекуваме и ние поука од случката и битката на Бедар, дека е многу важно ние да имаме правилен тевекул, наслонетост на единствениот Господар Аллах субханеху ва теала. Исто така излекуваме дерс и поука од случката и битката на Бедар, колку е важно ние да бидеме послушни на Аллах џелле шану и на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. Бидејќи ако бидеме послушни на Аллах и бидеме послушни на Аллаховиот пратеник алейхи селам, Аллах џелле шану секогаш нас ќе ни даде излез. "Ва мен јеттекиллахе јеџ'ал леху махраџа." И кој ќе се плаши од Аллах, кој ќе биди послушен на Аллах, Аллах нему ќе му даде излез. Затоа, почитувани верници, е важно и битно ние да бидеме послушни на Аллах џелле шану и на Аллаховиот пратеник алейхи селам, потоа ќе се надеваме на победата и секогаш ќе имаме излез во нашиот дуњалучки живот. Излекуваме поука од случката и битката на Бедар, колку е важно да бидеме секогаш единствени, бидејќи асхабите, другарите од Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем, биле единствени, затоа Аллах џелле шану нив ги потпомогнал и едногласно го прифателе тој повик од Аллаховиот пратеник алейхи селам. Затоа Аллах џелле шану ни кажува и не предупредува колку е опасно ние да бидеме разединети и да се караме во нашиот дуњалучки живот, да се расправаме во нашиот дуњалучки живот, тогаш секогаш ќе бидеме слаби. Затоа Аллах џелле шану во сура Ел-Енфал, 46-ти ајет ни вика: "Ва атиуллахе ва расуле." И вие бидете послушни на Аллах и на неговиот пратеник. "Ва ла теназеу фетефшелу ва тезхебе рихукум." И немој вие да се расправате, немој вие да се расправате, бидејќи тогаш ќе ослабнете. Потоа кажува Аллах џелле шану: "Васбиру, инналлахе ма'ас сабирин." И вие бидете стрпливи, а Аллах е навистина со оние кои што се стрпливи. Затоа асхабите биле послушни на Аллах џелле шану, биле послушни на Аллаховиот пратеник алейхи селам, биле единствени и имале сабур, и затоа Аллах џелле шану им дал тие да победаат и на оваа битка, битката на Бедар. Гледаме колку е важно ова нешто. Излекуваме исто поука од случката и битката на Бедар, дека Аллах субханеху ва теала муслиманите ги споел, ги споел со што? Со нивниот иман, со нивниот шехадет, со нивното верување и сведочење во единствениот Господар Аллах џелле шану. Затоа Аллах џелле шану во 63-ти ајет во сура Ел-Енфал ни кажува: кажува: "Ва аллафа бајна кулубихим." И навистина Аллах џелле шану ги спои нивните срца. "Лау анфакта ма фил арди џемиа, ма аллафта бајна кулубихим." Ако ти би потрошил сѐ што има во дуњалукот, за да ги споеше нивните срца, ти не можеше да ги споеш. Али тој иман, тоа сведочење во Аллах џелле шану беше себеп тие да се спојат. "Валакинна Аллахе аллафа бајнахум", али Аллах ги спои нивните срца. Потоа кажува: "Иннаху азизун хаким." Тој е навистина мудар и тој е навистина силен. Затоа, почитувани верници, излекуваме поука и еден дерс од случката и битката на Бедар, дека Аллах џелле шану ги спојува срцата ако имаме правилно верување и правилен шехадет во единственоста на Аллах субханеху ва теала. Потоа гледаме колку е важно и излекуваме на поука, многу е важно ние да бидеме искрени во нашиот дуњалучки живот. Ако сме искрени, секогаш Аллах џелле шану нас ќе не потпомогни. Затоа Аллах џелле шану ни наредува и ни вика во сура Ет-Теубе, 119-ти ајет: "Ја ејјухеллезина амену, иттекуллахе ва куну ма'ас садикин." Овие кои верувате, плашете се од Аллах и бидете секогаш со оние кои што се искрени. Немој да бидете со оние кои што се лицемери, со оние кои што се мунафици. Бидете и трудете се секогаш да бидете со оние искрени Аллахови робови, тогаш Аллах џелле шану вас ќе ве потпомогни. Гледаме и излекуваме на поука од случката на Бедар и битката на Бедар, дека е многу важно, ако сакаме секогаш да бидеме успешни и да победиме и во дуњалук и во ахирет, мораме да имаме искреност во нашиот дуњалучки живот. И последен дерс и последна поука што можеме да излечеме од битката на Бедар е тоа колку е важно еден водич секогаш да биди со оние што се околу него, со оние кои што го следаат, секогаш да биди прв, секогаш да биди околу нив. Затоа Аллаховиот пратеник, алейхи селам, секогаш бил прв, тој бил оној кој што ги водел. Затоа и ние, ако сакаме да бидеме успешни и да победиме и да бидеме секогаш на прво место, мораме да се трудиме како водичи да го предводиме нашиот џемаат и да им докажеме дека Аллаховиот пратеник, алейхи селам, тоа го практикувал. Затоа и Аллаховиот пејгамбер, алейхи селам, така и постапувал и излекуваме поука од битката на Бедар, дека е многу важно водичот секогаш да биди со неговите следбеници. Ова е нешто накратко што можеме да кажеме, након што може многу подолго и поопширно да зборуваме за битката на Бедар, бидејќи таа битка е разделување помеѓу вистината од невистината. Тој ден е денот Ел Фуркан, кој што Аллах џелле шану навистина им дал победа на муслиманите над немуслиманите, бидејќи тие биле оние кои што го протерале Аллаховиот пејгамбер, алейхи селам. Тие биле кои што правеле 13 години тортура врз Аллаховиот пејгамбер, алейхи селам. После 15 години Аллаховиот пејгамбер, алейхи селам, ги победува. Затоа го молиме Аллах џелле шану да излечеме поуки од оваа случка, случката на Бедар и битката на Бедар. Го молиме Аллах субханеху ва таала да не направи од оние кои што имаат ихлас, кои што имаат тевекул, кои што се послушни на Аллах џелле шану и на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем. Го молам Аллах џелле шану да не направи искрени Аллахови робови, да ни ги очисти нашите срца, да ни ги спои нашите души, да ги зајакни нашите сафови. Го молиме Аллах џелле шану да ни даде единство, да бидеме едно тело, бидејќи тогаш ќе успееме. Го молиме Аллах субханеху ва таала да ни го подари џеннетот, да влеземе сите во тој џеннет, да бидеме заедно во друштво со Аллаховите пратеници, шехидите и искрените Аллахови робови. Амин. Го молам Аллах џелле шану да ве награди со неизмерна награда за вашето внимание. Ессаламу алейкум ва рахметуллахи ва берекатух.